чипс од органски јаболка, без како било додаток, само јаболка. Веројатно, малкумина знаат дека ова е македонски производ направен во Струмица, зад кој се крие несекојдневна приказна. Идејата е на Сдруженијето Избор, а се произведува во нивниот Центар за професионална рехабилитација. Овде се одвива целиот производствен процес, во кој се вклучени луѓе со попреченост. Дел од тимот, речиси една година, е и Ристо Филев. Најпрво се пере јаболката, потоа на машина се вади срцевина, потоа се сецка на друга машина, се реди во лесен, и во печка се печи 12 часа. И потоа ја чистиме јаболката и ја пакуваме во кесиња. Покрај чипсот од јаболка, во зависност од сезоната, произведуваат и други сушени овошја. Филев и неговите колеги велат дека имаат пријатна работна атмосфера, а обврските одговараат на нивните можности. Па јас, да ви кажам, од годините барав работа, само не можев да најдам. Таква работа барав, кој што може да си га работам, да не сум зависен од друг, од колеги, било како. И сега, за сега, кога се отвори овој проект, нели, јас чинам луѓето како мене, ако му се работи на човек, нели, да е вработен, се во ред да оди, јас чинам, ќе си најде работа. Една од целите на оваа програма на Сдруженијето Избор е остварувајќи приходи да станат самоодржливи. Овие економски активности ни помагаат во два правци. Прво, ни помагаат да со остварените приходи може да креираме работни места за лицата што ги поминуваат тренинг обуките кај нас. И второ, тоа е патот до самоодржливост. Значи да станеме што е можно час по-скоро самоодржливи и да можеме, менеджерајќи си ги програмите, остварувајќи приходи, да можеме да, нели, да обстојуваме и понатаму на пазарот. И како програма, и како економска единица. Имаат специјален едукатор и рехабилитатор кој прави проценка на способностите на лицата во центарот. Според проценката, им овозможуваат соодветна обука за стекнување вештини и наоѓање работа. Целта е да утврдиме што тие можат, што тие знаат и умеат, и да сето тоа го насочиме, предходно правејќи добра анализа на пазарот на трудот, во смисла на тоа од што има потреба, да кажеме, фирмите за вработување, ние правиме, изготвуваме еден индивидуален план и ги насочуваме, односно им бараме соодветни вработување. Имаат многу примери на луѓе кои успешно го поминале овој процес. Иле Гичев е еден од нив. Тој работи во оваа фабрика за мебел. Работата е многу добра. Се работувам со колегите. Јас сум помошник на двете машини, поточно на оваа машина, со колегата заедно, ако треба да ова за испомаш. Ми поминава многу фино дено. Смеих, шали и така. Ми поминава дено супер. И чекам само да дојде друг ден, па да бидеме заедно, нели? 21-годишниот Костадин Николов работи во истата фабрика. До работната позиција стигнал благодарение на стекнатите вештини за работа со компјутерски програми. Мојата позиција тука е да правам налози за машината, како да ги крои парчињата и потоа, после тој процес, се создаваат тие елементи за склопување на некој вид на елемент, мебел. Колегите се супер, ме прифатија, некојаш има тешки денови, некојаш има опуштени денови, како например овој. И мислам дека супер се сложувам со и со газдите, и со шефот, и со другите соработници. Еден од собствениците на компанијата објаснува како се регрутираат соодветни кадри. Прво разговараме дали имате потреба од некој работник и за која фаза, која дејност ни треба. И сега тука, ако се најдеме некој од тие некои сегменти, дали ни треба и што ни треба, ние кажуваме нашите потреби, тој после наоѓа луѓе кои се компетентни, дека кој ќе може да ги научиме да работат таа функција што има ние потреба. Избор произведува и здрави органски салати, кои според составот всушност се комплетен оброк и веќе ги има во маркетите. Дел од суровините, органски зеленчук и овошје што Избор ги користи за своите производи, се одгледуваат во Покров. Тоа е тераписка заедница за луѓе со различни зависности. За овие ѕидови, многумина го направиле првиот чекор
кон почетокот на важна животна промена. Покров работи во овој поранешен воен комплекс. Во него сега има 25 мина што се обидуваат да ја прекинат зависноста, најчесто од користење дрога. На 34 годишниот Дарко од Прилеп, ова му е втор обид. За зеницава овдека, слушнав на мојата 31 година, имав еден обид, но безуспешен. И сега ми е втор пат. А овај пат сум со надеж и целите ми се поразлични од првиот пат. Затоа што овај пат имав можност надвор и да се дрогирам и да правам се што сакам, ама едноставно не сакав да бидам стариот тој. Не сакав да бидам стариот Дарко што на не знам по улицата продаваше дрога, знаеше да укради, знаеше да превари. Едноставно не сакам да бидам тој. Сакам да бидам тој што сум бил некогаш пред да почнам со зависноста и да продолжам како зависноста да е едно лошо искуство во мојот живот. Ѓорѓи Хаџикотаров, кој е председател на локално здружение на производители на органска храна, го обучува за органско пчеларење. Програмата одека многу добро смислена. Значи имаме од Савајле, стануваме кафе, доручек и после има работна окупациона. Не се бара од нас ние нешто да работиме ки знае колку, него кој колку што може, толку нешто да се работи, да се комуницира меѓусобно. Комуницираме со клиентите меѓусебно и си помагаме на тој начин. Покрај пчеларењето, тој е вклучен и во земјоделските активности со останатите соборци. Под овие пластеници одгледуваат органски зеленчук. Сега во рана фаза се доматите и краставиците. Секојдневно по неколку часа, секој од нив е со својата задача. Во тој период од 8 до 12 сато ние сме надвор и работиме нешто. Така да тоа ни помага да се ослободиме од мислите, моментално што ги имаме, да кажемо, ти ние како зависници имаме секакви мисли во глата, а работно окупационата терапија ни помага да се ослободиме од тие мисли. Покрај тој бенефит, заедницата има и економска полза. Со разновидноста и квалитетот во органското производство, Покров е член на Сдруженијето на производители на органска храна Органологистик од Струмица. Ние се разбира од наша страна пружаме услуги на база на совети, на советодавни услуги за да има тие уште поголем добробит за тоа како е производството, на кој начин да може тие да го произведат тоа, а се разбира и на делот и на пласманот и на органските производи. На другиот крај од местово е овоштарникот. Срешите веќе расцутеле. Дел од луѓето кои по завршувањето на програмата ќе покажат интерес, се вработуваат во Покров. Ѓорѓи од Кратово ја поминал 18-месечната програма и веќе една година е вработен како оператор кој ги координира работните задолженија. Јас работата ја прифатив, ја сакам работата, ги разбирам клиентите, сум бил во нивна кожа и мислам дека е добро и јас ако можам да помогнам на луѓето. Одржуваат и групна психотерапија со психолог и социјален работник. Тоа е можност да се сподели личната приказна и да се слушне туѓа. Многу е силна групната поддршка и групната психотерапија делува многу позитивно. Тука се сите со малтене исти проблеми, односно знаат како првично е секогаш, нели, малку се позатворени луѓето кои што доаѓаат, меѓутоа веднаш се случува да се отворат на група и да едноставно кажат што е тоа што им се случува и како и на кој начин се справувале досега, па пробуваме да едноставно понудиме поефикасни решенија на одредени проблеми. Целата програма има три дела. Започнува со прилагодување и детоксикација на организмот, продолжува со стекнување работни навики и ресоцијализација, а треба да заврши со повторно вклучување во животот надвор од Покров. Тие луѓе кои што остануваат до крај, значи голем дел од нив остануваат чисти подолго време. Таа е борба која трае цел живот. Ние сме нели релативно млада терапевска заедница, ама тие кои што имаат завршено програмата има многу позитивни приказни, значи луѓе кои што се уште се чисти. Сдруженијето Избор и терапевската заедница Покров се поддржани од Швајцарската агенција за развој и соработка и UNDP.
соработуваат со Министерството за труд и социјална политика, Агенцијата за вработување и Локалната самоуправа. Ако не се тие странски донации, многу тешко ќе функционираме или воопшто нема да функционираме. Тоа ни помага да направиме еден спој и од повеќе извори да направиме една одржлива програма, која потоа има тенденција да стане само одржлива, бидејќи сериозни средства се инвестирани во овие два тренинг центра и тоа ни гарантира дека ќе остваруваме повеќе приходи, а со тие приходи ќе направиме еден исчекор кон нашата само голем исчекор кон нашата само одржливост. Во Министерството за труд и социјална политика ги прашавме дали државата може да ја преземе главната поддржувачка улога кога странските донатори би се повлекле. Министерката Јагода Шахпаска најави основање национален центар за поддршка на социјални предпријатија и донесување соодветен закон. Овој центар треба да им даде целосната поддршка како од моментот на создавање на социјалните предпријатија, така и во подготовката на нивните планови. Меѓутоа, бизнис планови во текот на работењето, но многу е значајно поддршката што треба да ја добиваат на локално ниво во соработка со локалната заедница, односно со единиците на локална самоуправа, општините, компаниите кои што постојат на локално ниво и секако граѓанскиот сектор кој што ќе ја дава поддршката за воспоставувањето на овие социјални предпријатија. Во меѓувреме, државата продолжува да партиципира во комбинираниот модел на финансирање на двата центри во Струмичко во нивната битка да стигнат до самоодржливост.